بسم الله الرحمن الرحيم. Najprvo mu se zafaljujeme na našiot gospodar, našiot создател, našiot створител, кој не создав, а тој е Аллах Джелешанху. Не создав во најубава и најсовршена форма. Аллах во Куран вели: وَلَكَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَكْوِيمِ. И ние сме го создале човека во најубава форма. Човек е создаден во најубава форма, окитен со најголеми дарови. Аллах не окитив со разум. Аллах све што е на земјава нам ни го подчинив. И вели во Куран: وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. И све што е на земја Аллах ви го подчини вам, вие да го користите, да го живате. Све ви служи вам. Земја га ореш, га сиеш и од на ќе илезе плод. Аллах и наредив на земја да ни раѓа жито, пченица, да ми е живуеме. Аллах ни дав разне стока да можеме, кој ќе сакаме, да ги заколеме и неаме гре. Све што создав Аллах на оваа земја го создав за нас, а нас не создав за него. Тие, значи, ако све нам ни служи, ке ќе идеш, ќе видиш Аллах дав извори, Аллах дав кајнаци вода, за човек да има потреба за вода и да пие вода. Ама ние, ка луѓи, Аллах не создав да му служиме него. Не дека он има потреба од нас. Аллаху самед. Аллах е независен. Инна Аллаха гани. Аллах е богат. Вие, о луѓи, сте сиромашни, вие имате за Аллах. И затоа Аллах немој да го користите ка резервна гума. Ко ќе ти пане некоја тешка болест, ко ќе панеш во сиромаштија, кој ќе панеш во некоја мука, и тога Аллах. Аллах не е резервна гума. Аллах не е идна помош. Кој ќе панеш на некоја мука, и тога одма трчаш да го тражиш од Аллах. Аллах е волан. Која го кажем во буквална смисла. Ако возиш кола и го пуштиш волан, ти ќе идеш во провалија. Ти ќе излеташ од автопут. Че се фрлиш во некоје дере, че се утепаш. Така и мие, ако мие га фрлиме вера, мие за нас нема живот. Пошто Аллах све создав за нас, а нас не создав, мие да му служиме на Аллах. Човек мора да знае одговор на три прашања. Човек мора да знае одговор на три прашања. Од ке сон дошов? Зашто сум дошов на дунја и ке ќе идем после оваа дунја? Мие не сме овде ка дојдене на дунја ка животне. Само да јадеме, да пиеме, да градиме куќе, да се жениме, да уживаме. Тие го имај животне. Елладине јакулун ва таметтаун улајке кел енам, вели Аллах. Оние кои јадат, пијат, уживаат, тие се ка животне. Ти мора да имаш нешто по голема цел, по голем цил, по голема сврха. А што е тие? Тие да му робуваме на Аллах. Тие да го признаваме Аллах во свака ситуација. Да му служиме на Аллах Джелешануху во свака ситуација.